Само да ве информирам, значи овој проект што го барам веќе излегува од територијата на општина Штип. Населбата Балканска е последната населба во тој дел кај што е општината Штип. Веќе, значи ние граничиме. Тоа се катастарски впрочем и Чараклија влегува дел катастарски во населбата Балканска, меѓутоа испреплетено бидејќи жителите тука живеат, а и веќе тој пат е регионален. Значи тоа е клучката тука, кај што има заобиколница и блиско до заобиколницата се трите нови фабрики што врз основа на добрата политика ги донесе претходната влада на ВМРО ДПМН и таму имаме некаде преку 2-2.500 повеќе вработени, кој е многу важен движечки фактор за општина Штип, бидејќи ако се сеќаваме дека 2006 имаше некаде преку 14.000 невработени, сега таа бројка е намалена, меѓутоа за жал оваа година две веќе слушам дека бројката се зголемува. Значи ако претходно било таму 2006 2000, сега веќе преку 2500, значи нешто се случува, а односно се намалува бројот на вработување во Штип. Тоа е чисто вака како информација. Чисто само кратко за овој амандман. Се работи бидејќи тука во близината на населбата Балканска е поранешната памучна индустрија Македонка и од тука тој пат е многу фреквентен и регионален. Се движи кон Кочани, стариот пат сега, нели, очекуваме да се направи новиот што многу го закасна оваа влада. Значи понатаму ги поврзуваат двете бидејќи тука имат многу важни пријателски, роднински и така натаму врски и мислам дека заради безбедноста на граѓаните е многу важен. Значи идентично на оно што го бара во Короорман се бара исто така да се направи, меѓутоа сега само разликата е во 100 метри, со можност да се поврзат двете населби за да биде многу побезбедно. Не се работи за многу пари, отприлика милиони, 200.000, 100.000 денари, така да не се огромни средства и јас верувам дека ќе се има слух кај колегите пратеници да се прифати овој амандман. Благодарам.